Македонски професор ги советува студентите да не бараат работа во странство. Македонија има капацитет да им пружи одлична перспектива. Се појавија брзо растечки компании кои имаат потреба од кадри, па дури и ги увезуваат. Сепак проблемот на одлив на мозоци и понатаму е актуелен, вели ректорот на American College. Затоа тие воспоставија систем нивните студенти да ги задржат во земјава. Ние се обидуваме да тоа го направиме на начин каде што не треба да се чека од после. Ние имаме деловен совет, до сега веќе преку 87 имаме компании што не се членови, кои што активно учествуваат во регрутирање на студенти и за време на студиите. Една од моите примарни препораки е всушност да се зборува со студентите, со оние студенти кои размислуваат да ја напуштат земјата. Знам дека е сложено и дека има многу причини кои се примамливи и ги одлекуваат студентите надвор, но мора да се разговара со нив. И покрај тоа што 100% од студентите кои излегоа од овој коледж се вработени на топ позиции во реномирани компании, несигурноста кај нив и понатаму е присутна. Сметам дека повеќето студенти што се во Македонија сакаат да излезат надвор на нашата држава, пред се дека имаат повеќе можности. Мислам дека тие се задоволни со студирањето во нашата земја, но за мастер програмите сакаат да одат надвор, да видат како таму се работи, како се живее, и мислам дека поголема перспектива имаат надвор отколку внатре во нашата држава. Најбитно е државата да ги вклучи студентите во активно креирање на политиките за да тие навистина почувствуваат дека таа сака да инвестира во нив.